Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, имајќи ја во предвид целокупната ситуација со пандемијата на коронавирусот, Општина Прилеп продолжува со нови локални мерки во правец на заштита на здравјето на граѓаните на нашата општина. Од денеска, практично од овој момент, воведуваме телефонска линија со број 048 401 700, на која стари, болни, изнемоштени лица, возрасни лица со хронични заболувања, како и лица со посебни потреби, секој ден од 8 до 18 часот ќе можат да побараат помош за набавка и достава на намирници на храна, лекови и други средства за лична хигиена и дезинфекција. Паралелно работиме на обезбедување бесплатна телефонска линија која ќе биде во функција од утре, а објавата ќе биде во текот на утрешниот ден. Акредитирани волонтери од Општина Прилеп, опремени со заштитна опрема, после телефонскиот повик ќе ги посетат граѓаните во нивните домови и со средства од граѓаните ќе ги набават потребните артикли од маркети и аптеки по избор на самите граѓани и ќе ги достават до нивните домови. Целта е да ги заштитиме најранливите категории на граѓани од коронавирусот и да се намали можноста да бидат изложени на ризик од заразување и што помалку да излегуваат од нивните домови. Со оваа мерка помагаме да се намали протокот, односно движењето на старите, болни, изнемоштени и хронично болни лица во градот, во маркетите и во аптеките. Апелирам граѓаните кои не спаѓаат во овие категории да не ја злоупотребуваат телефонската линија. Истовремено, како градоначалник на Општина Прилеп, упатувам апел до сите маркети и малски продавници од општината да се подготват за онлајн нарачка и достава на артикли до граѓаните на нивните домови. Исто така, апелирам на повисока општествена одговорност и сакам јавно да ги повикам стопанствениците и бизнисмените од нашиот град во овие моменти на справување со коронавирусот да им излезат во пресрет на социјално ранливите категории на граѓани со донирање на прехрамбени артикли и средства за хигиена и дезинфекција. На крај, уште еднаш апелирам до сите граѓани на Општина Прилеп за свесно, совесно и одговорно однесување и почитување на препораките што секојдневно ги носи Министерството за здравство и владата. Заштитете себе си, да ги заштитите и другите. Ви благодарам.